94% од пожарите во Виница се поради невнимание и намера. Лани Виничката противпожарна единица гасела оган 65 пати, а во 61 случај причината за пожарот бил човекот. Човечкиот фактор е главен фактор, со тоа што веќе имаме 61 се предизвикани од човечкиот фактор, на другите интервенции се од краток спој на електрична енергија. Овие пожари, 65, што се на број, три се осигурани, другите не се осигурани. Обично пожарите ни се јавуваат во попладневните часови, тоа од 14 часот до 24 часот. 45 од вкупниот број на пожари на територијата на општината биле на отворен простор. Лани во Виничко гореле околу 47 хектари, а огнот направил штета од 1,9 милиони денари. Од нив, на 1,8 милиони денари е проценета штетата на изгорен боров насад, а останатите се главно пасишта, стрништа и депонии. За бројот на пожари и настанатата материјална штета од нив да биде помал, Територијалната противпожарна единица во Виница планира преземање на превентивни мерки. Една од нив е обезбедување по најмалку еден хидрант во сите рурални средини, а акцијата веќе започна од селото Блатец. Они веќе имат неколку хидранти, со тоа што треба да се видат на кои места се, така што единицата со нашата единица ќе отиде во Блатец за да ги провери колку се исправни, бидејќи посебно имаме интервенција во селските средини, ние губиме време враќајќи се, да речеме, во Виница за да наполниме цистерната и да се вратиме назад. Освен ова, Територијалната противпожарна единица ќе се потруди да ја подигне свеста кај граѓаните, особено кај земјоделците кои се едни од најчестите граѓани кои им отвараат многу работа. Колку ова ќе помогне е неизвестно, но нешто мора да се направи, зашто иако за намерно предизвикување пожар има високи казни, досега никој не е казнет, а можеби токму таму е решението за сите пиромански нагони.